Почитувани, клучен проект на локалната власт, предводена од СДСМ, ќе биде гасификацијата, и тоа од два аспекти. Првиот секако е еколошкиот момент. Имено, со употребата на гасот како алтернативно гориво за затоплување на институциите и домовите на нашите сограѓани, значително ќе се намали загадувањето на амбиенталниот воздух. Конечно, ќе исчезнат зимските смогови во нашиот град. Вториот аспект е економскиот бенефит и заштедата која корисниците веднаш ќе ја почувствуваат. Токму затоа, денес се наоѓаме пред Основното училиште Елпида Караманди, кое на крајот од 2016 година имаше 7 милиони денари долг и блокирана сметка. Со гасификацијата, уште во првата фаза, ќе им овозможиме на училиштата да остварат финансиски заштеди за греење и со тоа ќе им помогнеме да ги санираат своите енормни долгови. Самиот процес на изградба на гасоводната дистрибутивна градска мрежа ќе се одвива на следниов начин: изработка на физибилити студија и проектна документација, формирање на јавно претпријатие за енергетски дејности, изградба на гасоводни линии, мерно-регулаторни станици и преадаптација на котларниците за затоплување, дистрибуција на природниот гас од гасоводниот систем воспоставен од Република Македонија или преку така наречениот виртуелен гасовод. Финансирањето на проектот ќе се реализира со средства од Општина Битола, Република Македонија и ИПА фондовите. На 15 октомври сите масовно да излеземе, да гласаме заокружувајќи го бројот 19 и да го донесеме економскиот бенефит и заштитата на животната средина во нашиот град. Ќе донесеме сите заедно живот во Битола.